Собранискиот спикер Талат Џафери денеска ја започна втората седница на собранието на чиј дневен ред е расправа за составот и за програмата на новата влада која ќе представи мандатарот Зоран Заев. Џафери на денешната седница прва по крвавиот четврток рече дека до исполнувањето на договорот за законот за јазиците помеѓу парламентарното мнозинство, седниците ќе ги води на македонски јазик. Александар Вучич вели дека е срамно тоа што Македонија му ги дала на Горан Живаљевиќ од амбасадата на Србија во Македонија и новинарот Мирослав Лазански од Белград записите од прислушуваните разговори на Иван Стојковиќ, лидер на Демократската партија на Србите. Според Вучич не е виновна Македонија, туку странска западна служба, пренесува Н1 телевизија. Во Врховниот суд денеска треба да се одржи јавна седница за случајот Монструм, на која нема да присуствува специјалното јавно обвинителство, бидејќи овој предмет не е во нивна надлежност. Родителите на жртвите бараат да го дознаат името на нарачателот на великденскиот масакар и на останатите вмешани, додека одбраната пак бара да се утврди дека осудените не се виновни.